Спомен костурницата во училиштето во Долна Цера ќе се спасува од пропаѓање. Општината ќе ја стави во пакетот на туристичката понуда од Македонска Каменица како сведоштво за најкрвавата битка од Втората балканска војна, битката кај Говедар, која ја овековечува македонската трагедија, испишана од македонските војници кои биле мобилизирани од двете завојувани страни и поделбата на Македонија. Во костурницата е планирано да се постави изолација комплетно, да биде осветлена, да се постави остаклување на спомениците, на саркофазите, за да може тоа да изгледа многу поубаво. Ќе биде направена на комплетна приказна за битката на Говедар. Спомен костурницата е градена во 1937 година по налог на Србија, а местното население поминало цела Голгота во собирањето на остатоците од војниците и во изградбата на костурницата. Овој споменик со децении пропаѓа, заборавен од институциите. Малку да се реновира. Има влага. Кога врне многу дожд, внатре вода извири. Треба би да се малку заштити тоа. Наставниците од училиштето ги повикуваат своите колеги од регионот овде да одржуваат историски час за Втората балканска војна. Подобро е учениците сликовито тоа да го видат и да ги дознаат податоците од вистински луѓе што ќе сведочат за овие настани. Инаку, општината има определено средства во буџетот за реконструкција, но очекува вклучување во проектот и на невладиниот сектор, а според програмата, реконструкцијата треба да заврши до првата половина на наредната година.